Една тивка, мирна вечер, кога месечината нежно светеше на небото, а звездите трепкаа како мали светилки, мало глувче по име Мило стоеше до прозорецот и гледаше во далечината. Собата беше тивка. Само часовникот тивко чукаше. Тик, так, тик, так. Мило длабоко вдиша и полека издиша. Воздухот беше мек, се беше спокојно. Мило внимателно ги броеше звездите. 1, 2, 3. Но одеднаш застана. Една звезда недостасуваше. Таму, каде што секогаш светеше најсјајната звезда, сега имаше само темен облак. Мило тивко прошепоти. Може би таа звезда заспала, но срцето му кажуваше дека нешто не е во ред. Вратата тивко се отвори. Влезе неговата најдобра другарка Лили. Зад неа чекореше малото кученце Макс. Што гледаш, Мило? Праша Лили со тивок глас. Мило покажа кон небото. Една звезда исчезна, а без неа соништата нема да бидат доволно светли. Макс тивко седна. Опашката му се нишаше полека. Тогаш мораме да й помогнеме, рече Лили. Надвор, под месечината, одеднаш се појави волшебен чамец, направен од меки облаци. Светеше нежно, како сон. Чамецот тивко ги повика. Мило, Лили и Макс полека се качија. Чамецот почна да се издигнува, повисоко и повисоко, меѓу звездите и меките облаци. Околу нив летаа светулки, што светеа како мали фенери. Воздухот беше топол, небото беше длабоко сино. Чамецот тивко пловеше, без брзање. Секој издив беше мирен, секој момент беше тивок. Мило ги затвори очите само за миг и се насмевна. По долго патување стигнаа до голем облак што светеше како перница. Тоа беше облакот на соништата. Таму спиеја малите соништа, како светкави топчиња од светлина. Макс легна на облакот. Беше мек и топол. Лили седна покрај него. Тука сите соништа се создаваат, прошепоти таа. Пред нив се појави мост направен од месечева светлина. Под него имаше мирно езеро како огледало. Водата беше тивка, ниту еден бран. На крајот од мостот лежеше изгубената звезда. Светеше слабо, како да беше уморна. Мило полека и прииде. Зошто си тука сама? Прошепоти. Звездата тивко трепна. Се уморив од толку многу светлина. Сакав само малку да се одмора. Мило ја зеде нежно. Те чекаат на небото, и рече. Лили ги затвори очите и почна тивко да пее една магична песна. Макс седна мирно. Небото почна да светка. Облаците се насмевнаа. Звездата почна да свети посилно и полека и нежно да се издигнува кон небото. Звездата се врати на своето место. Небото повторно беше полно со светлина. Сите звезди трепкаа среќно. Месечината светеше посилно. Соништата повторно беа безбедни. Чамецот од облаци полека ги врати дома. Се беше тивко, се беше мирно.
само ветерот нежно шушкаше. Мило гледаше низ облаците и се чувствуваше лесно како пердув. Кога се вратија, собата повторно беше тивка. Мило застана до прозорецот. Ги виде сите звезди на небото. Се си беше на своето место. Мило легна во креветот. Лили седна до него. Макс се свитка покрај нив. Месечината светеше низ прозорецот. Очите полека се отвораја. Дишењето стана бавно, длабоко, тивко. Светот стана мек, тивок, спокоен, полно со светлина и со соништа. Сладки соништа и мирна ноќ, драги дечиња.